преглед на содржините во денешниот дневник. Интерпол, клучна организација за глобалната безбедност. Македонија со своето членство три децении ја докажува својата посветеност. Црвен крст Охрид го одбележа светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Започна уредување на шеталиштето на Црндрим во Струга. Друга ја продолжи вековната традиција со божествената Ѓурѓовденска литија. Намалување на малопродажните цени на нафтените деривати. За најавените и за останатите настани од денес ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со ТВМ. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес во поголем дел од денот времето претежно сончево со локална облачност и топло до максимални 21 степен Целзиусов. Доцна попладне и во вечерните часови, умерено облачно и нестабилно време и над Охрид со врнежиот дошт во текот на ноќта кон вторник облачно и топло. Утре на североисточна и источна Европа претежно сончево време со локална облачност, но студено за овој период од годината, сончево и топло на Пиренејскиот полуостров, во останатите делови од стариот континент, умерено облачно, нестабилно време со врнежи од дошт проследени со ветер. На Балканскиот полуостров во вторник, умерено облачно, нестабилно време со врнежи од дошт проследени со ветер и пад на температурите на југот полуостровот, пообилни врнежи од дошт, максималните дневни температури од 13 до 22 степени Целзиусови. Во Македонија во вторник умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дошт, ветровито и посвежо со пат на дневните температури, попладне и вечерта пообилни врнежи од дошт, локално и до 20 литри на метар квадратен. Утренските температури во пораст ќе бидат во интервал од 6 до 15 степени, максималните дневни температури утре во Македонија од 12 до 19 степени. Во Охрид во вторник времето облачно со врнежи од дошт и свежо со осетен пат на дневната температура, локално се очекува да наврнат и до 10 литри дошт на метар квадратен. Минималната температура 11, дневната 15 степени. Во среда и четврток облачно време со слаби врнежи од дошт и свежо со пат на температурите, утринските од 10, односно 8, дневната 14, односно 12. Во петок не очекува умерено облачно и нестабилно време со слаби врнежи од дошт, но потопло, минималната 7, а дневната ќе достигне 16 степени Целзиусови. Ресторан Далга. Брз кредит не значи скап кредит. Да, добро слушнавте. Аплицирајте за најповолните онлайн кредити со износи од 10.000 до 180.000 денари и рок на отплата до 30 месеци. За повеќе информации посетете не во центарот на Охрид или аплицирајте веднаш на moneymax.mk. Moneymax, ваш доверлив финансиски партнер. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, веќе 50 години со вас. Единствени во регионот работиме со драй клининг или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за драй клининг, односно суво чистење, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини и органи на душеци и прекривки. Традиција и квалитет веќе 50 години. Хемиско чистење Хембој. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно.
Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и Divol. Кармен, Бауцентар, на улица Железничка. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и навремено пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на нови потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на дневникот на ТВМ. Новите облици на меѓународен криминал, сајбер заканите, но и споделувањето на тактичко-оперативни информации за борба против заканите и криминалот, дел од темите за кои деновиве во Охрид разговараат министри за внатрешни работи и шефови на полиција од Европа. Министерството за внатрешни работи во Охрид е домакин на 50-тата Европска регионална конференција на Интерпол. Улогата на Европа во борбата против новите облици на криминал и важноста од споделувањето на информациите низ регионот и низ целиот свет во борбата против криминалот се двете основни поенти на 50-тата поред Европска регионална конференција на Интерпол, која во наредните три дена се одржува во Охрид. Председателот на Интерпол, генерал майор Ахмед Насер Ал Раиси, истакна дека и покрај оперативните успеси на Интерпол на хоризонт има на вистина големи закани. Меѓународните убиства се повторно во пораст последен период на опадање, но и новата генерација на сајбер закани повторно се тука, кои заедно со влијанието на конфликтите и нестабилните економски услуги низ целиот свет се прошируваат и кон Европа. Сме тука денеска заради една причина, да изградиме побезбеден свет. Тоа ќе го направиме преку споделување увиди од терен, слушајќи ги техничките експерти и градејки партнерства со преку негување на посилни односи наредните неколку дена. Министерот за внатрешни работи на Македонија, пак Оливер Спасовски, кажа дека во последните години стоиме исправени пред софистицирани заеднички безбедносни предизвици кои бараат заедничка одговорност, дружен пристап и обединети напори во совладувањето. Интерпол е клучна организација за обезбедување на глобалната безбедност, наш сериозен партнер за соработка, за размена на информации и обезбедување на синергии меѓу многуте глобални и регионални напори и иницијативи. Континуирано се фокусираме кон аплицирање на модерни методологии што ќе обезбедат исклучителна и ефикасна превенција, примена на најиновативните решенија за полициски безбедносни прашања, а со тоа и
зајакната борба против глобалниот криминал. Во реално време гледаме дека сите форми на меѓународен криминал стануваат по-комплексни, по-расширени и физички по-опасни, со што Интерпол добива активна улога во градењето на борбата против криминалот и поврзувањето на организацијата со останатиот дел од светот, кажа во своето обраќање генералниот секретар на организацијата Јурген Шток. Европа придонесува со повеќе истраги и резултати и повеќе насоки од било кој друг регион во рамките на Интерпол. Минатата година земјите членки на Европа повеќе од 3,5 милиарди пати пребарувале во базите на податоци, што зборува дека тие се клучна компонента на полицијата во Европа и на одржувањето на безбедноста на државите. Ова улога расте, се зајакнува и ги гледаме оперативните резултати. Македонија годинава како домаќин на конференцијата одбележува и 30 години од членство во Интерпол. На конференцијата присуствуваат министри за внатрешни работи и шефови на полиција од Европа, високи представници на Интерпол и експерти од областта на безбедноста. Црвен крст Охрид го одбележува светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина. 8 мај е роден денот на Анри Динан, основоположникот на идејата за најголемата светска хуманитарна организација. На неговата спомен биста, пред седиштето на Охридскиот Црвен крст, беа положени букети свежо цвеќе. Охрид ја има едно неуспешните и најактивни организации на Црвен крст во државава. Со положување свежо цвеќе на спомен бистата на големиот хуманист Анри Динан, денеска Охридскиот Црвен крст оддаде почит кон основоположникот на најголемата хуманитарна организација во светот. Денеска на неговиот роден ден се одбележува светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Пред спомен обележието на Динан пред седиштето на Охридскиот Црвен крст, кое единствено во земјава, се поклонија представници и волонтери од Црвен крст Охрид, Црвен крст на Република Македонија и представници од Советот на Обштина Охрид. Председателот на Црвен крст Охрид, Сашо Точков, вели дека Обштинската организација се вклучува во глобалната кампања на Меѓународната федерација на друштва на Црвен крст и Црвена полумесечина, која се одвива под мотото «Од срце». Остануваме посветени на идејата на хуманоста, на солидарноста, продолжуваме со такви активности хумани за помош на ранливата категорија на граѓани, на сите оние на кои што им е потребна. Точков додава дека постојано работат на тоа со бројни активности да привлечат што поголем број волонтери кои ќе ја шират хуманата мисија и засега нивната бројка е околу 1000. Важиме за организација која што има најголем број волонтери, преку 1000 волонтери, од редот на младите имаме преку 500 луѓе, тука се групата за подршка на стари лица, но и секој оној кој што е добро намерен, кој што ја вреднува хуманоста, солидарноста, толеранцијата, се тоа може да се најде во Црвениот крст, да се научи и да се биде дел од оваа организација, се со цел да се најдеме на оние кои што помош им е најпотребна. Интересот кај младите да бидат волонтери е голем, вели председателот на Охридскиот Црвен крст. Посочува дека тоа може да се види од низата активности од циклусот промоција на хумани вредности, каде преку 100 волонтери од редот на младите изработуваат проекти. Во 2022 година Црвен крст Охрид се закити со пехар за најуспешна организација на ниво на државата. Денеска во седиштето на Црвен крст Охрид беше организиран и отворен инфо ден и прием за деца од предучилишните установи, учениците од основните училишта во Охрид, каде преку промотивни материјали и видеопроекции се запознаваа со мисијата на движењето, со активностите на Црвен крст Охрид и како се станува волонтер. Во неделата на Црвен крст од 8 до 15 мај ќе се одржуваат работилници за дисеминација, ширење на знаењата за Црвен крст со волонтерите на општинската организација. Започна уредувањето на шеталиштето на Црн Дрим од десната страна на течението. Од Обштина Струга апелираат до граѓаните кои се движат по шеталиштето да бидат внимателни додека траат градежните работи. Денеска во Струга започнаа градежни зафати за санирање на шеталиштето на Црн Дрим од десната страна на течението, со многу поквалитетни камени плочки од досегашните кои беа во многу лоша состојба. Проектот има за цел да ја подобри состојбата за сите пешаци кои слободно и безбедно ќе се движат во овој дел, за локалното население како и за туристите. Работите ќе продолжат со побрзо темпо, бидејќи во Струга во предстојниот период ќе се одржат повеќе форуми и слични настани од меѓународен карактер, велат од општина Струга. На еден дел од ова шеталиште општината ќе воведе одреден временски режим за снабдување на бизнисите со стока во одреден период во утринските часови, додека во текот на денот и навечер тој дел ќе
ќе биде слободен за сите пешаци. Нема да се гради пат за возила како што беше порано, ниту еден од бизнисите лоцирани на булеварот нема да бидат засегнати и терасите пред нив ќе останат такви какви што се. Уредени со новите камени плочки кои ќе се постават. Делот од читалиштето што ќе биде уреден за снабдување со стока ќе се контролира за влез и излез преку електронска бариера на страната на реката Црндрим, објаснуваат од Струшката локална самоуправа. Оттаму апелираат до граѓаните кои се движат по ова шеталиште да бидат внимателни додека траат градежните активности. Струга ја продолжи вековната традиција. Со божанствена Ѓурѓовденска литија вчера го одбележа патронот победоносен и великомаченик Ѓурги. Најмасовната црковно-народна манифестација во која учествуваат и лјанници верници по 14 пат се одржа во градот на мостовите. Со божествена Ѓурѓовденска литија струга се поклони на патронот, победоносен и великомаченик Ѓурги. Верници и свештеници, монаштвото од Бигорскиот манастир и сестринствата од женските манастири во Рајчица и Пречиста, со чудотворните мошти на светителот и карнинската икона на Богородица го осветија градот на мостовите. Дел од величествената и масовна црковно-народна манифестација беа и лјанници и верници. Струшката е ордија која веќе со сигурност прерасна во еден сенароден настан и направи од градот Струга да биде препознаено целиот свет. Како што гледате и сами, оваа година повторно не собра во огромен број. Обединети во еден ист радосен дух и со една иста мисла и цел. Неуморно и непоколебливо да продолжиме да бидеме креатори на се што е добро. Најнапред да воспитуваме, да љубиме, да ја сакаме убавината, цврсто верувајќи дека само таа може да го спаси светот. Ни струшките улици одекнуваше великденскиот поздрав. Христос воскресна, навистина воскресна. Верниците од најмладо до најстаро сплотени во поборка, пропратени со семејската гарда на Бегорскиот манастир и оркестарот, велат овие денови во срцата им се буди духовна радост. Светиот великомаченик и победоносец Ѓурги не сплоти со огромна благодат и неизмерна радост. Оно што сакам да го нагласам за овај ден е да се возлюбиме сите едни према други. Редко си е денес, во денешно време, да сретниш толку голем број луѓе со среќни и насмеани лица, така да верувам дека секој еден би посакал на оваа голема литија да присуствува, кој ќе го почувствува тој благодет од Свети Ѓорги. I'm very blessed to be honest to be Благословена сум што сум денес тука дел од овој настан. Во манастирот Бигорски престојував неколку денови и таму слушнав за овој невообичаен настан. Искрено сум воодушевена. Овој величествен духовен настан денес е една од најголемите литии на Балканот. Се негувала два векови, а е возобновена последниве 14 години. Реставрација и конзервација на објектот на првиот хотел во Струга. Објектот на улицата Партизанска во Струга е класичен представник на градската архитектура од почетокот на 20 век. Изграден од италијанската војска како царински терминал во 1934 година. Проектот финансиски е поддржан од Министерството за култура, а се реализира преку Национална установа Завод и музеј Охрид. Завршија предвидените работи од првата фаза на непосредна заштита при реализација на конзерваторски проект за конзерваторско-реставраторски работи на архитектонски објект на улица Партизанска во Струга. На објектот се изврши препокривање, стариот оштетен кров се демонтира и по извршена статичка пресметка се поставија нови кровни елементи. Поставени се нови хоризонтални и вертикални олуци, обработена е оштетената декоративна стреја на објектот, а исто така се заменаа оштетените прозори со нови дрвени кружни прозорци, информираат од Националната установа Завод и музеј Охрид. Објектот е класичен представник на градската архитектура од почетокот на 20-тиот век, датира од 1934 година, изграден од италијанската војска како царински терминал. Од 1945 до 1952 година овој објект бил воена команда на ЈНА. Во 1953 го презема туристичка
Турската агенција Турист и тогаш станува хотел Галеб, првиот хотел во Струга. После 1965 година го презема општината каде бил сместен председателот на општината, Народна одбрана и други сектори. Денес го користат Министерството за одбрана и други институции. Овој проект финансиски беше поддржан од Министерството за култура, а се реализира преку Националната установа Завод и музеј Охрид под раководство на дипломиран инженер-архитект Анита Печиноска-Танеска. Архивот Охрид како регионален за повеќе општини, а во склоп на државниот архив, постојано настојува да се збогатува со нови приватни и семејни фондови кои сведочат за животот и дејствувањето на личности кои оставиле траен белег во колективната меморија на градот. Еден од многуте е и Наум Џуклески, кој што од денешната перспектива има огромно историско значење. Според усмените и писмените сведоштва, Наум Џуклески со неговото несебично залагање бил значаен во благородната мисија и при воспоставувањето на првото училиште во Лескоец, велат од Охридскиот архив. Посочуваат дека Џуклески, меѓу другото, со голема радост отстапил и дел од неговата куќа каде што живеел со своето повеќебројно семејство, а со цел напречено да започне со работа училиште каде што се едуцираат младите генерации на село Лескоец. Исто така во неговиот дом го сместил и учителскиот кадар. Со цел да не се заборави историјата за овој деец, а и многумина такви, архивот Охрид започнува со акција за изнаоѓање на материјали и давање на поддршка во афирмацијата за ликот и делото на Џуклески, но и многумина други кои на овој начин допринеле за подобро утре, велат од архивот. Очекуваат поддршката од сите заинтересирани граѓани за предавање на архивски материјали за значајни локални деци од општините под покровителство на архивот Охрид. Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги донесе одлука за намалување на малопродажните цени на нафтените деривати. Малопродажната цена на бензинот Евросупер БС95 од полнок ќе се намалува за 1 денар, а на бензинот Евросупер БС98, како и на евродизел и на екстра лесното масло за домакинство за 0,5 денари по литар, соопшти регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Новата цена на Евросупер БС95 ќе биде 77 денари, Евросупер БС98 ќе се продава за 79,5, евродизел за 66,5 денари, а екстра лесното масло за 65,5 денари за литар. За 0,465 денари поевтинува и мазутот и 1 килограм ќе чини 39,155 денари. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Министерството за внатрешни работи на Србија ги повика граѓаните кои поседуваат нерегистрирано оружје од денеска до 8 јуни годинава да го предадат во најблиската полициска станица. Раководителот на оделот за оружје од управата за управни работи на МУП Јелена Лакикевич рече дека во овој период граѓаните кои ќе го предадат нерегистрираното оружје нема кривично да одговарат, ниту ќе сносат некакви последици и нема да се докаже потеклото на оружјето. Оружјето со недозволено поседување граѓаните може да го предадат секој ден 7 до 19 часот во наведениот рок без никакви последици. Полицијата во Белград со брза и ефикасна акција синоќа уапси 56 годишен маж кој повикал полиција и се заканувал дека ќе изврши масакар. ЗМ се сомнева дека вчера се јавил во полиција на телефонскиот број 192 барајќи да испратат полициска патрола да му помогне, во спротивно ќе направи масакар како овој што се случи. При тоа сторил кривично дело предизвикување општа опасност, се вели во соопштението на МВР на Србија. На лицето ЗМ му е одреден притвор од 48 часа, со кривична пријава ќе биде изведен пред Вишото јавно обвинителство во Белград. Путин нареди евакуација на 1680 граѓани, меѓу кои 660 деца од област околу нуклеарната централа Запорожје заземена од руските сили. Се вели дека евакуацијата влијаела на Ерен Годар, град во близина на најголемата електрана во Украина, а нуклеарниот надзор на Обединетите нации предупреди на можна тешка нуклеарна несреќа. Хуманитарната криза расте бидејќи продавниците престануваат да примаат стока, болниците се затвораат, а постои закана од прекин на струјата и водата. Генералниот директор на меѓународната Агенција за атомска енергија Рафаел Гроси предупреди дека ситуацијата станува се понепредвидлива и потенцијално опасна. Веста доаѓа додека Украина се подготвува за пролетна контраофанзива, разбивајќи го зимскиот ќорсо како со туркање во окупираните региони на југ и на исток. Индексот на глобалните цени на храната се зголеми во април прв пат по една година.
објави во петокот Организацијата за храна и земјоделство ФАО при Обединетите нации. Индексот на цени, кој ги следи глобално најтргуваните прехранбени производи минатиот месец, изнесуваше во просек 127,2 поени во споредба со 126,5 во март. Според извештајот, индексот на цената на шекерот се искачил за 17,6% од март, достигнувајќи го највисокото ниво од октомври 2011. Порастот наводно е поврзан со загриженост за намалените резерви по падот во прогнозите за производство за Индија и Кина, заедно со помало очекуваното производство во Тајланд и Европската унија. Индексот на цената на месото е зголемен за 1,3% во однос на март, а цените на млечните производи се намалија за 1,7%. Цените на растителното масло исто така се намалија за 1,3%, петти последователен месечен пад. Индексот на цената на житарките се намали за 1,7%, при што падот на светските цени на сите главни житарки е позначаен од зголемувањето на цените на оризот. Според ФАО, поволните услови за земјоделски култури во Европа заедно со договорот на крајот од април со кој се овозможува транзит на украинско жито низ земјите од Европската унија, кои воведува ограничување за увозот на почетокот на месецот, исто така придонесува за вкупно помек тон на пазарите. Со вестите од светот го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што не следите. Пријатно.